Прилепското здружение на жени преродба, кое денес утре ќе ни ги долови, ќе ни ги презентира сите тие обичаи за Тримир. А како што спомна и самата ти, Јована, месец март, месецот на жените, но и почеток на еден вид едукација, трибини за подигнување на свесноста за ракот на дојката. Сдруженијето на пациентки Хемо ги почна тие трибини токму од Прилеп, представувајќи на велат големо задоволство што голем број жени се одзва, и помлади и повозрасни, да го следат предавањето, едукативниот настап за тоа подигнување на свесноста за ракот на дојка и секако животот, како да се носат сите оние кои го имаат ова заболување, не само пред и по диагностицирањето, по третманите, зашто е многу битно да се има висока, стабилна психичка свест на она што им се случува на жените, зашто за жал велат дека се помлади жени заболуваат од рак на дојка и таа граница дури се спушта по 30 години. Трибината беше во Прилеп, а ќе се одвиваат деновиве трибините во сите градови, за на 5 март да биде завршната трибина во Скопје и некако е сето тоа поврзано и со денот на жената 8 март. Да ги погледнеме изјавите за овој настан за едукативната трибина. Многу важно е да се каже дека оваа кампања за подигнување на свест за рак на дојка, која опфаќа од диагноза преку хируршки зафат па и до реконструкција на града, е по иницијатива на Универзитетската клиника за пластична и реконструктивна хирургија од Скопје. Всушност се работи за подигнување на свеста, меѓутоа и една од нашите основни, да кажеме, работи кои што ги правиме во здруженијето е едукацијата на пациентите, која е многу важна. За жал, се повеќе пациенти имаме со рак на дојка. Сакаме преку скринингот на некој начин да се превенира, затоа апелираме и на ран скрининг, на рани прегледи, на само прегледи на пациентите. Меѓутоа, кога веќе ќе се постави таа диагноза, тогаш патеката понатаму е малце покомплицирана и добро е да се објасни на пациентите кои се оние вистинските чекори кои што тие треба да ги превземат во однос на дали тоа ќе биде прво адјувантна или неадјувантна терапија. Со големо поздравување ги пречекуваме овие трибини, од проста причина што сметаме дека треба да се зборува и за колкава е желбата на пациентките после преживувањето на канцерот, поминувањето на терапиите, да се почувствуваат повторно како целосни, односно како жени. Иако тоа е лична одлука, не секоја од нас се одлучува за пластична реконструкција, не секоја од нас сака да повторно да се оперира, меѓутоа треба да им дадеме можност да секоја една пациентка која што се соочила со ракот да биде информирана и да знае кои се незините опции и во овој дел на третманот и кога ќе кога ќе го осознаеме и делот дека се помлади пациентки заболуваат од оваа болест и колку на клиниката на онкологија имаме пациентки кои што се под 30 години, навистина тогаш сваќаме колку е значаен и овој дел од онколошкиот третман, од третманот на еден канцер пациент и колку треба навистина да се посветиме и на едукација и на овој дел за пациентите.